Големи успех се забележаа борачите и борачките на боречкиот клуб Киро Ристов од општина Карбенци на државното првенство за пионери и младенци кое се одржуваше во Штип. Пионерките постигнаа историски успех при што го освоија првото место во екипна конкуренција, а во поединечна конкуренција во своите категории Леа Тасевски и Софија Велинова ги освоија првите места, а пак Мелани Панова второ место. Во машка конкуренција пионери Павел Митев, Наум Крстев и Милан Андонов ги освоија третите места. Во однос на државното првенство во борење слободен стил за младенци, односно 20 во женска конкуренција, Викторија Спасовска го освои второто место, а пак Ангела Глигорова третото место. Во машка конкуренција Стефан Стоилков го освои третото место. Градоначалникот на општина Карбенци, Виктор Паунов, денес во својот кабинет ги преми младите борачи им го честитеше овој успех, истакнувајќи поддршка и војнина со цел уште поголеми успеси. На моје огромно задоволство, денес имам чест да во мојот кабинет на еден работен состанок, но во една пријатна атмосфера да ги примам успешните резултати на борачите од боречкиот клуб Киро Ристов од општина Карбинци. Ова се должи на последно постигнатиот успех на државно ниво, кое што овој мал боречки клуб успеа да го освои, а тоа е првото место на државно ниво во женска категорија. Искрено сум задоволен и горд на постигнатите резултати, затоа што се ставам еве како градоначалник и од страната на клубот кој што своевремено заеднички го формиравме и го поддржуваме до ден денес во целост, како општина пред се во своите можности. И денес овие резултати навистина не прават дополнително горди и честни е што можеме да кажеме дека еден мал клуб од една мала општина ги има ваквите престижни награди како што се пред се на државно ниво, но и многу успеси на индивидуален план кои што ги постигнаа во изминатиот период. Така да, еве, им честитам на раководството, им честитам на успешните надпреварувачи кои што беа дел од ово надпреварување и им посакувам и понатаму да имаат се подобри успеси, а општината ќе продолжи да придонесува во делот на самата финансиска поддршка на клубот, но и се она што е во рамките на можностите на општина Карбинци. Тренерот Трајче Димков истина дека овие резултати за клубот се историја, но и оврска војна за уште поголеми резултати. Ние сме клуб кој токму како што кажа градоначалникот растеме и буквално сме формирани заедно со неговиот мандат и овие 4 години веќе се етаблиравме на ниво на Македонија. Сега имаме еден така можеби историски успех кој на некој начин го постигна младите борачки на боречки клуб Киро Ристов, односно освојувајќи го првото место во екипна конкуренција, а тоа пред се Леа Тасевска која е присутна тука, Софија Велинова и Мелани Панова. Значи тука имавме две први места и едно второ место и на крај екипно го освоивме првото место на ниво на Македонија. Тука исто така во тој дел беа и помлади и борачите, значи машката екипа, тука ни е Павел Митев кој го освои третото место, Наум Крстев и Милан Андонов. Таму настапивме со 9 борачи, значи имавме 6 медали. Значи, а вчера веќе најново тоа што се случи, борачите до 20 години освои исто така 3 медали, а Викторија Спасовска беше втора, Ангела Глигорова трета и Стефан Стоилков беше во машка конкуренција исто така трет. Така да овие резултати се за нас историја, меѓутоа и врзувачки момент, бидејќи сега од тука натака веќе не става на мапата на боречките клубови малку на повисоко ниво и ќе треба да претендираме понатаму и да правиме повеќе резултати. Боречкиот клуб Киро Ристов веќе се насочува кон другите предизвици. Веќе следната недела клубот ќе настапи на две првенства во Штип за борачи до 17 години до 23 години, а потоа доаѓа сениорското првенство, а клубот ќе се насочува кон меѓународните предизвици кои ќе ги има.